11 октомври, убав ден, убав македонски државен празник. Еве сме на пат кон аеродромот, каде што во текот на денот треба да пристигне македонската фудбалска репрезентација со чартерот со кој што се вивна во облаците на патот кон Белгија, во Гент, каде што пак вчера избраниците на Милевски, нашите момчиња, нашите храбри момчиња, ете, успеа да останат непоразени во овој циклус квалификации за светско првенство. Успеавме да извлечеме реми во Гент со храбра игра, но не успеа Белгија другутов, ете, да не наполни како што многумина можеби мислеа, се разбира дека не посакуваа. И вака преспиени, со одморени глави, да речам, после вчерашната утакмица, после синоќешното реми во Гент, разговараме на патов кон аеродромот. Треба ли да бидеме задоволни? Среќни ли сме? Можевме ли нешто повеќе? Имаме ли шанси сѐ уште за тоа светско првенство? Какви се така сега твоите размисли во овој момент? Прво што треба да се каже и да се истакне честитката за фудбалерите, за репрезентацијата на Македонија, за сите кои играа на тој натпревар во Гент и кои стигнаа до тој бод, до тие 0:0. Извонредни честитки, најискрени честитки за голманот на нашата репрезентација, Столе Димитриевски, еден вистински, би рекол, спортски ас кој ќе остави по мене траен белег во македонскиот фудбал и по својата скромност и по своите голмански квалитети. И се прашувам колку долго ќе помине некој да го наследи на мрежата, но тоа е тема за подруга емисија. Се враќаме со бод од Гент, со, би рекол, голем, значаен бод, иако се браневме и успеавме да се одбранеме, што не е несвојствено во фудбалот, нити е нешто туѓо, уште помалку е дека некој може да го критикува тоа. Први сме во групата без пораз на две кола пред крајот на квалификациите и по мене овој квалификационен циклус уште долго, долго ќе се памети, ќе се прераскажува. Меѓутоа, не мислам дека толку ќе биде тоа по резултатите, бидејќи, еве, на социјалните мрежи, моите Facebook пријатели, моите пријатели на Instagram, на X мрежата, на Twitter и така натаму, добронамерно ми забележуваат дека анализите не ми се до крај точни. Јас ги поддржувам тие нивни коментари и нивни укажувања, сето тоа е коректно кажано, немам забелешки. Меѓутоа, морам да истакнам, мене ме понесе занесот и желбата и вербата. Ја лично верував дека можеме да ја победиме Белгија уште во Скопје. Го кажавме тоа со тебе во март, во Лихтенштајн. Верував дека можеме и во Гент да ја победиме. Меѓутоа, многу малку луѓе, многу малку мои пријатели од фудбалот, познаници и веруваа и ме поддржаа дека можеме. Па и стручњаци, другутов. Во право си, стручњаци. Сега излегува дека и овој бод, резултатски гледано, да не анализираме за Милевски, за Барди, за Столе Димитриевски, за Муслиу, за сите, да не ги редам, момчињата изиграа прекрасно. Значи, машки, цврсто, не ѝ дозволија на Белгија да не нешто растури со голови. Сега доминацијата, поседот на топката, ударите на гол, тоа останува како статистика и тука завршува. Нема Но и тоа не се памети, што е најважно, се памети бодот на гостински терен. Како што останува да се памети и тоа дали ние ќе играме на светско првенство или не. Ако ми дозволиш, тоа е идејата, на ова сега што го разговараме, сѐ уште со врели глави и памет, сѐ уште под емоциите. Еве, посакувам или не посакувам, не знам и ја како да кажам, можеме да ги завршиме квалификациите без пораз, а да не се пласираме на светско првенство. Мислам, можете да замислите што значи таа ситуација, таа, како да ја кажам, таа хипотетичка ситуација, таа неверба дека можеме да ги победиме и Велс и Белгија во Скопје. Ние тука ја испуштивме шансата за директен пласман. Тоа е фудбал, сега не е ова критика, само укажувам на некои нешта како можеше да стигнеме многу полесно до тоа прво место, да не одиме преку бараж, па не знам дали втори ќе бидеме, доколку, да речеме, го победиме Велс во Кардиф, па да имаме полесни противници во баражот. Не е тоа. Ај другото вака да направиме една весела или пак можеби ќе излезе тажна, не дај Боже, математика. Со овој бод, голем бод, сепак ќе потенцирам, против Белгија, остануваме ние како прво пласирани на групата до следното коло веќе во понеделник, кога ќе играме против Казахстан на Градски. Значи, еве ќе го победиме Казахстан. Дефинитивно, до крајот на квалификациите, до последното коло, 15 ноември, ние ќе бидеме први. Сега се игра 13, играат Белгија и Велс и ние играме со Казахстан. Ние, доколку го победиме Казахстан, верувам дека можеме и подобри сме. Белгија и Велс нека изиграат како сакаат, ние ќе останеме први во групата. Нема тука да има да се изедначиме по бодови со Белгија. Не може да се изедначиме пред да се одигра последното коло. Аха, аха. Не може. Во последното коло има два турнуса, два натпревари. Во првиот натпревар ние сме слободни. Е, тогаш, ако Белгија го помине Казахстан на гостувањето, ќе не помине со бодови или ќе се изедначи со бодови, во зависност од резултатите кои ќе се Од гол разликата. Не од гол разликата, во зависност од резултатите Велс, Белгија и Македонија, Казахстан, сега да не прејудицирам. Меѓутоа, факт е дека до одигрување на последното коло ние ќе бидеме први. А први сме веќе и пет-шест кола наназад. И сега замислите, цело време сме први, први, водиме, водиме и на крај ние сме пред изворот, не можеме да се напиеме од мундијалската крстена вода, толку слатка, толку убава, толку драга за македонскиот народ. Зошто? Затоа што не веруваме во самите себе. Тука е проблемот. Ние требаше да веруваме самите во себе уште во март, во февруари, кога дојде ова ново раководство, кога Пандев, Ибраими, Најдовски, Масар Омерагиќ и не знам кои други, да не ги редам, кога Маријан Стојковски потпретседателот, кога Светозар Станковски член на управен одбор, Димитар Џонов, Сашко Тасев, сите тие се фудбалери. Требаше тогаш да излеземе со генерална стратегија и да кажеме: ова е шансата, сега е моментот, дајте да се стегнеме сите, не само играчите и репрезентацијата, и да бидеме први во групата. Па тоа се кажува во март пред да почнат квалификациите. Не се кажува после 0-0 во Гент. Е, сега имаме шанси. Ние и сега имаме шанси. Меѓутоа, ако го победевме Велс во Скопје и ако запневме една растртена Белгија во Скопје да ја победиме, ние ќе бевме сега на Мундијалот. Ете, тоа е гледањето на Доргутов. Види, останува убавото чувство дека сме непоразени, дека сме сѐ уште први во групата, но останува и горчината дека навистина, ама навистина, без да прејудицираме или да потенцираме нешто или да вперуваме прст кон некого, с краја да е, дека навистина треба да имаме повеќе самодоверба, дека како да ни треба па и овој 90-годишен Чичко Дончо наш да ни ја даде таа верба што ја имал години наназад, па и сега на овие негови 90 години. Значи, Дончо Национале, Андон Дончевски, ќе излезе и ќе каже: „Кои се, бе, овие Белгија, бе? Па зошто да не ги победиме, бе? Па вие сте јунаци, бе. Па знаете да играте, бе. Па и среќата е составен дел од фудбалот.“ За Велс истото. Па истото. Како навистина, еве, нешто што успеав, иако така заморени и софатени, зарипнати гласови, се знае поради натпреварот. Роден ден сега, да бидеме отворени пред нашите гледачи. Роден денот на камерата на продукција Скок. Него прославивме со победа во Гент, со Реми. Реми која ме повлече од песимизмот да направам анализа дека и со Реми можеме да стигнеме. А мојата анализа велеше: победа во Гент, ние сме први во група. Никој не веруваше дека може да победиме и мене ме потопивте, извинете. Вака на јавноста се обраќам. Не знам, ајде, треба да имаме верба, топката е тркалезна, фудбалот незалудно кажале уште во минатото години, стотици години наназад дека е магија. Па може да се случи и некој друг кикс на Белгија, како што еве со нас, како што они самите велат кикснале. Можеби ќе кикснат и со Казахстан. Да веруваме дека може да ни се посреќи, дека нема да одиме во тој бараж каде што кој знае што како ќе биде, дека можеби ќе успееме сепак. Ќе биде баражот, вербата останува, меѓутоа со ваков привод, со ваква мирна тактика, со ваква воздржаност, ние ништо нема да направиме ништо нити во баражот. Ја не знам како да кажам. Тоа е мој став, мое мислење и не може никој да ми го земе. Ние треба да се отвориме со отворен гард, да кажеме, одиме во бараж, можеме да ја победиме и Германија, и Италија и не знам кој. Да не зборувам за Полска, за Чешка. Ремизираме кога се резултатите во прашање. Значи, сега ние двата натпревари до крај, зборувам со Казахстан во понеделник, веќе за два дена, и потоа во Кардиф против Велс, со две победи, но чекајќи ги резултатите од противниците, значи и од Велс и од Белгија, без разлика на тоа, не можеме да бидеме сигурни дека и да победиме во Кардиф, дека ние го имаме светското првенство. Не зависи само од нас. Не зависи тоа, малку гледам дека не им е јасно и на гледачите, да бидеме на чисто. Значи, без оглед што Нема сама Македонија да одлучува. И со две победи ние не можеме. Без оглед што имам забелешки на мојата анализа дека имам извесни грешки и недостатоци, во ред е сето тоа. Ние сега веќе сами ништо не одлучуваме. Ништо не одлучуваме сами, одлучуваат другите за нас и тоа е тоа. Ние можеме да го победиме и Велс во Кардиф, можеме да победиме и Казахстан. Ако Белгија ги си ги победи сите. Да не бидеме први, ако Белгија го победи Велс во понеделник, сега за два дена, денеска сме сабота, приказката е завршена за нас, нема, првото место останува да го Само пуста желба. Пуста желба и никогаш, мислам, ќе поминат генерации, генерации, години, години, ние ваква шанса, ваква група, ваква растресена Белгија, ваков Велс кој падна во Скопје, беше паднат, нема да начекаме, дај Боже да грешам. Дај Боже да грешам во некој од наредните циклуси, да најдеме ваква група со вакви противници и повторно да имаме ваква шанса. Тешко, тешко, не верувам. Ајде, да не не напушта оптимизмот, како што секогаш сме биле оптимисти, да не не напушта оптимизмот дека се може да се случи, секоја турбуленција во нашата група се уште е во игра. Дека можеби ќе ни се посреќи, ете тоа толку посакувано прво место за директен пласман, прво место во групата за директен пласман на светското првенство, дека ќе успееме да го прескокнеме баражот, а пак ако не успееме, да се надеваме и дека во баражот, ете, можеме така мотивирани, сплотени, со малку повеќе верба, со малку повеќе самодоверба, дека против секого може да се победи. Да, ете, да отидеме на тоа светско првенство и да остане запаметено, да напишеме една историја, затоа што во принцип не сме песимисти, но кој знае кога повторно ќе ја имаме волку блиску шансата за такво нешто. Да сме живи и здрави, честитки до нашите момчиња, до фудбалерите, честитки до селекторот Милевски и стручниот штаб, честитки до комплетното раководство и сите членови на управен одбор кои беа во Гент да ја дадат поддршка на нашата репрезентација на лице место.